Веќе петти ден штип при вода е жеден, што упатува на предпоставка дека надлежните или не сакаат или не умеат да го снабдат градот со чиста вода за пиење, рекоа на прес штипските социјалдемократи. Прашуваме, зошто наместо да се врши импровизација и хиперхлорирање на водоводната мрежа, која може да предизвика сериозни здравствени проблеми во случај на конзумирање, не ја стави во употреба опремата од 1 милион евра инсталирана на филтер станицата, која има техничка можност да ја пречисти моменталната матност на водата, која според изјавите на директорот на јавното предпријатие ИСАР, во моментов е со 20 НТУ матност. Ако СДСМ знае и има план како да спречи циклони и поплави, нека каже, во спротивно, нека не игра улога на генерал после војна, возвратија од ИСАР. Ние размислувавме и на темата да ја пуштиме водата од Злетовица во моментот, бидејќи има можеме да комбинираме да ја пуштиме и да ја преработиме ово. Сите знаете дека Злетовица се излеа и се загади и пробиштип имат, значи, недобра вода за пиење. Ние како јавно предпријатие, еве веќе денес обезбедивме заедно со општината и началникот обезбедивме 20 тона флаширана вода, која што од утре веќе ќе почнеме да ја делиме пак како што тоа го правевме и во изминатиот период каде поделивме 3 тона вода. Со самото повлекување сега на водите состојбата да се нормализира. За 2 до 3 дена веќе ќе биде решен проблемот со водоснабдувањето во град Штип. Инаку бунарите на Исер беа поплавени во неделата како последица на големите количини вода кои истекоа од Калиманци и завршија во Брегалница. Од тогаш водата може да се користи само како техничка, додека за пиење не се препорачува.